Почитувани, Министерството за внатрешни работи и Министерството за одбрана не смеат да му даваат никакви информации на новиот советник на Зоран Заев за безбедност и борба против радикализам. Зоран Заев и Джезеир Шакири, така наречен командант Хоџа, може да се политички истомисленици и да имаат сличен начин на делување, но Хоџа никако не смее да дојде во допир со информации околу поставеноста на специјалните единици, бројноста и особено не смее да дојде во допир со податоци за припадниците на овие единици. Секоја ваква информација до Хоџа е сериозен ризик по безбедносните структури, исто како што се сомнителни и мотивите на информациите кои Хоџа би му ги давал на Заев. Со какви информации за вооружени групи располага Хоџа и зошто досега ги криел од безбедносните органи? Каде е оружјето на групата која го држала Танушевци пред тој да му го ослободи на Заев и каде се нејзините членови? Истражните органи не смее да ги игнорираат овие јавни признанија на човекот кој што е на црната листа на Соединетите Американски држави. Тие мора да го повикаат на разговор и да поведат сериозна истрага. Во ситуација во која што Хоџа не смее да добива информации од безбедносните служби, а неговите мотиви и информации мора да се земат со резерва, политичката одлука на Заев да му се даде ваква висока функција на лице кое се барало со меѓународни потерници е невиден срам за државата, бидејќи тој не може да придонесе за подобрување на безбедноста. Почитувани, македонската јавност гласно негодува. Нивните сопартици и подржувачи се бунтуваат за поставувањето на Джезеир Шакири за советник за безбедност на премиерот. ВМРО ДПМН укажуваше и предупредуваше. Сега и амбасадата на Соединетите Американски држави изразува загриженост. Што повеќе треба за Оливер Спасовски и за Зоран Заев да увидат и разберат што тоа е контроверзно во ангажирањето на командант Хоџа на функција која подразбира достапност до сите класифицирани документи што се однесуваат на безбедноста на државата. Почитувани, ВМРО ДПМН инсистира договорот од владата за ангажирање на Джезеир Шакири да биде веднаш раскинат. ВМРО ДПМН предупредува дека давањето на безбедносен сертификат и достапност до државните тајни на Джезеир Шакири, алијас командант Хоџа, вон процедура, е кривично дело. Националниот комитет за борба против тероризам и насилен екстремизам мора да ги игнорира препораките на Хоџа и не смее да споделува информации со него. Сето ова не може да се мине под закрила на некаква ресоциализација. Дури и амбасадата на Соединетите Американски држави преку медиумите и соопшти на македонската јавност дека тие ја изразиле својата загриженост до владата на Република Македонија заради назначувањето на лица од нивната црна листа за советници. Црната листа е составена од лица непожелни во Соединетите Американски држави поради националната безбедност. Ако Джезеир Шакири, командант Хоџа, е ризичен за националната безбедност на САД, како може да биде советник за безбедност на Република Македонија? Почитувани, секое понатамошно и наетење на Заев значи потврда на неговата порака кон сите идни криминалци и екстремисти, со која ги повикува да се судрат со државата за потоа да добијат функции во власта. Тоа е вистинската порака на Заев со ангажирањето на лице од Американската црна листа, барано со меѓународна потерница и лице вмешано во убиство на полицаец, за свој советник за безбедност во власта. ВМРО ДПМН инсистира до институциите веднаш да се отпочне со истрага за тоа каде е оружјето и кои биле соработниците на командант Хоџа, со кои, како тврди, ги имал заземено Танушевци и потоа ослободувањето го истргувал со Заев за функција во власта. Ова понижување на државата, кое ги надминува нејзините граници, мора да запре. Државата и граѓаните заслужуваат подобро. Ви благодарам на вниманието.